Освен темните мемории, оваа годишнина е можност да се потсетиме и на фактот дека Скопје по земјотресот стана глобално познат како град на солидарноста, место каде што човештвото, наспроти идеолошките разлики, се обедини со цел да помогне нашиот главен град да се врати во живот. Градот Скопје како град на солидарноста знае што значи да се биде помогнат во вакви трагични моменти и затоа сме и меѓу првите кои што реагираат на сите наши соседи, пријатели, пријателски држави и градови кога се наоѓаат во слична ситуација, ефектуирани од некоја природна непогода. Основањето на ИЗИС со поддршка на УНЕСКО беше гаранција дека Скопје ќе се гради на нови, сигурни темели со почитување на највисоките стандарди. ИЗИС во текот на својот досегашен развој израсна во меѓународно призната и препознатлива институција од областа на земјотресното инженерство и инженерската сеизмологија, а денес примарна мисија на институтот е заштита на населението, сопственоста, како и интегралниот социоекономски систем на Република Македонија од дејство на земјотреси и други природни катастрофи. So today, as we remember the catastrophic earthquake of 1963, as we honor those who died and those who rebuilt the city, we should also ask ourselves, what of the future? What sort of city do we want to live in? How do we plan for the future while preserving the past? We emphasize the importance of sustainable and resilient infrastructure that can withstand natural disasters and climate change impacts. The UNDP's commitment is to support environmentally conscious practices that enhance the quality of life while preserving the city's heritage. Затоа ИЗИС, во оваа година кога одбележуваме 60 години од земјотресот, со серија на настани и активности, дава скромен придонес во подигнување на јавната свест со цел оваа природна катастрофа да не се заборави, а воедно и да се одолжиме на сите генерации кои во изминатите 60 години придонесоа градот убав пак да никне. На крајот, од ова место, можам да ви ветам дека ИЗИС и во наредните 60 години ќе продолжи со својата посветеност во научните истражувања и ќе биде чувар на безбедноста и градител на сеизмичката издржливост на Скопје.